скопската обиколница се уште е затворена за сообраќај од 6 август, значи од клучката хиподром до клучката Сарај. Овој прекин ке трае до завршување на активностите околу расчистување на истата. Денес од 7:30 часот поради сообраќајна незгода кај местото викано Раец во прекине сообраќајот на патниот правец градско Прилеп. На патниот правец Гостивар Тетово Скопје од клучката Југ патничкиот и моторен сообраќај е пренасочен преку Тетовското градско подрече до клучка Север поради обилни врнежи од дошт. На сите останати државни патишта сообраќајот се одвива без забрани по влажни коловози со оглед на врнежи од дошт. Препорачуваме исклучително внимателно возење и одржување на необходното расстојание помеѓу возилата, посебно да се внимава низ клисурите каде постои можност за појава на одрони кои наместа може да го попречат движењето на возачите. Тоа би било утринава за сега се од информативниот центар на АМСМ. За сите подетални информации вашите гледачи може да се обратат на нашиот телефонски број 155 55.